Господине Мисовски, благодарам за репликата. Видете, не ѝ помагате на владата со аплауз за одлуки. А на државата можеби и нанесувате штета несвесно. Од вас, како припадници на парламентарното мнозинство, не се бара во вакви клучни моменти аплауз. Дајте сугестии. Неколку колеги од нашата пратеничка група се охрабрија да го направат тоа што го направија, дале сугестии, дел од тие сугестии се внесени внатре. Сватете го тој контекст. Јас излегов на говорница да ви кажам два објективни предлози. Преамбулата во историски контекст, не можете историскиот контекст да го ставате дека оние во основ создавале или војувале за Северна Македонија. Не војувале за Северна Македонија, војувале за Македонија. Прво. И второ, ако зборувате цело време за иднината, веќе три месеци зборувате за иднината. Ја ви велам, добро за иднината. Благодарам. Ама не иднината само низ вашата призма. Да завршам мисла. Кога се создавала Југославија 43-та година, никој не велел дека Југославија ќе се распадне по 70 години. Никој, како да ви кажам, 85-та година луѓето мислеа дека Југославија ќе трае вечно. Благодарам. Не знаеме во кој контекст. Ја ви велам да оставиме мала закачка. Мала, само да завршам мисла. Сурија Рашити, имате збор. Некои подобри генерации во иднината да може да Никогаш не завршува.